Православните христијани утре го празнуваат христијанскиот празник посветен на 40-те севатски маченици или кај народот познат како младенци. Кај младите овој ден е празник на љубовта, младоста и убавината. За смислата на празникот еве што вели отец Димитар Арсовски од православниот црковен храм Свети Великомаченик Ѓорги. Светата православна црква утре го чествува споменот на 40-те маченици во Севастија. Едно прекрасно и поучно житие за нас православните, бидејќи од она што е посведочено и во житието и од самите историски избиднувања, овие 40 војници пострадале, буквално го положиле својот живот исповедајќи го Христос за вистински Бог. Она што е интересно за овие краишта, по традиција и практика на возрасните, на овој ден се посетуваат сите нововенчани брачни парови, ги посетуваат нивните роднини и пријатели, им носат скромни подароци во смисла и со цел, нели, да им помогнат во почетокот на нивниот заеднички брачен живот. Многумина се прашуваат која е поврзаноста и која е смислата, бидејќи, нели, чествуваме спомен на маченици, и која е смислата, нели, со новобрачните парови. Имено знаеме дека во древната црква, сите оние кога се извршувала светата тајна венчание, младите, нововенчаните парови ги носиле своите венци со цел да покажат, нели, дека веќе се заветувале дека ќе живеат во она љубовна заедница со Бога. А, нели, бракот, гледано од православна призма, претставува мачеништво, мачеништво не во смисла на насилство, на некое семејно насилство или подредување по некоја хиерархија на сила, туку мачеништво во смисла на распнување, во смисла на сведочење, во смисла на духовно и љубовно мачеништво, а за тоа како треба и да се сведочи, како треба да изгледа еден христијански брак, а тоа го сведочиме секако доколку имаме вистинска пожртвувана љубов кон нашиот брачен сопатник и, нели, сведочејќи со нашиот пример како треба да живееме и на другите да им покажеме и да им посведочиме како треба да изгледа еден христијански брак. Утре нововенчаните парови кои стапиле во брак помеѓу двата празника ги посетуваат роднини и пријатели и им носат подароци. Врската помеѓу празникот е токму во венците, односно круните што ги носат младите на црковните венчавки.